Вашият став за социалните движения, кои не са отпочнати от СДСМ и како гледате на нив како сојузници кои може да помогнат во рушење на режимот на некој начин, или може ова да се искористи за отворање на партијата кон граѓаните и потикнување на основите и развивање на основите на демократското општество? Секоја земја има свои специфики. Меѓутоа, за земја налик на Македонија, со огромен демократски дефицит, со огромни прашалници околу владењето на правото, мислам дека ниту партиите, ниту социјалните движења имаат избор. Мора партиите кои што се противат на таквото владење да гледаат партнери и сојузници во сите оние кои што ги делат истите вредности. Има време кога да се постави линијата за разлика помеѓу едните и другите. Меѓутоа, во овој момент, во вакви моменти, политичките партии мора да покажат ширина, а сите оние кои што учествуваат во социјалните движења треба да покажат исто така отвореност, она што би им изгледало незамисливо неколку години предходно, сега да им изгледа прифатливо. Ако зборуваме за вредности од типот демократија, слобода, владење на право, во тој случај секој партнер мора да ни биде важен партнер. Дали, односно, колку ваквите оваа политичка криза со која се соочуваме и начинот на кој се обидуваме да ја решиме на улица преку протести, може да влијае или би влијаела на внатрешните реформи во самата партија? Јас сум воспитувана да бидам оптимист и дури кога сите паѓаме во депресија и незадоволство за тоа колку време, колку енергија, колку шанси испушти Македонија во целиот овој 10 годишен изминат период, во целава криза сакам да гледам и на некои добри страни. По мене, ако ја истераме работава до крај како што треба, ќе има две големи придобивки од сето она што се случуваше во изминатива година, година и половина. Прво, кризата помогна да се намалат разликите помеѓу различните етнички заедници во нашето општество. Тоа што ни изгледаше незамисливо пред година и половина, да го разбиеме тој мит дека само етнички се гласа, дека политички може човек да биде активен само во етнички определени партии, сега веќе е минато. И втората голема работа која што може да ја материализираме е политичките партии кои што учествуваат во протестите, практично да одвнатре се збогатат заради соработката со невладиниот свет, со социјалните движења и слично. Мислам дека тоа се случува во моментов. Јасно станува дека можеме да добиеме многу енергија, многу ентузијазам, па и знаење. И предпоставувам дека резерви имаше од обете страни. Луѓето кои што се во политички партии некогаш сметаат дека луѓето надвор од нив премногу бараат, премногу критикуваат. Важи и стереотипот обратен, а тоа е дека луѓето кои што се во невладиниот свет, кои што се само активни граѓани, имаат стереотипи и кон политичките партии и нивните членови, кои не секогаш се оправдани. Така што мислам дека ова беше процес и на меѓусебно учење. Јас сум убедена дека од цело ова ќе излеземе со поотворени политички партии, со партии поспремни да прифатат различно мислење и да бараат некаков консензус и да имаат многу повеќе чувство дека се тие единствените кои што одлучуваат во државата. Убедена сум дека и сега политичките партии кои што се приклучаа на Шарената револуција не се истите како што беа пред година и пол или пред две. И навистина она што мислам дека е големата можност на ова движење е политиката во Македонија веќе да не ја сваќаме на истиот начин.